Ислам Абази официјално ќе гони криминал и корупција во следните 4 години. Сите членови на Советот на јавни обвинители кренаа рака за. Пофални зборови за Абази кажаа речиси сите членови во Советот, иако никој го немаше видено до неговиот избор, а немаше ниту програма со која би убедил 66 обвинители да гласаат за него. Советот му ја прекина функцијата во гостиварското висше обвинителство, но не избра нов шеф. Но не само таму. Нов шеф во следните денови ќе нема ниту Скопското вишо и обвинителствата во Велес, Битола, Гостивар, Кавадарци и Куманово, бидејќи на членовите на Советот им требало повеќе време да ги разгледаат оцените на обвинителите. Дека им треба дополнително време. Јас не можам да се мешам во тој дел, затоа што Јоанна сме тенки со мнозинството и не можам да дозволам некој да речи дека не може да гласа и па да замени. Борете да бидат сите спремни. За изборот на Абази се дебатираше минатата седница на Советот на јавни обвинители, но со погрдни зборови и навреди кон стручните експерти од правната фила за коментарите кои ги изнесувале јавно за новоизбраниот шеф. Затоа реагира од Blueprint групата, од каде побараа во најкус рок Јолевски да се произнесе дали искажаните ставови на двајцата членови се став на целиот Совет или се лични. Од дискусија на овој член на Советот која содржеше неаргументирани несогласувања со јавно споделениот став на Blueprint групата за недоволната транспарентност во процесот на избор на основен јавен обвинител, најмногу загрижува неговиот став и намера да укаже дека граѓанските организации не треба воопшто да даваат мислење во јавноста за Руфат Хусеини, кој е под истрага во организиран за пропустите на надлежните институции во случајот со несреќата на автобусот на Беса Транс.